Отварањето на срцето, ама и на раката полна со меджиди со која се пазареа устите на аберџиите душмани, предизвика огромна ѓурултија и пизма кај сите што на својот грб го имаат почувствувано камшикот на сајбиите на кои тие им слугува. Шашмата ја предизвика невербата дека можело не само да им се прости, туку и да им се полни чекмеџето. Оти не толку одамна, тие беа олицетворение на злото. Во моментот, став на СДСМ и мој личен став е дека поголем политички непријател за нас како опозиција се медиумите како што се Сител, Канал 5, Алфа телевизија, Дневник и Македонската радиотелевизија. Значи тој отвара војна со сите наши гледачи, со читателите на Дневник, со гледачите на Сител, со гледачите на Алфа, на Канал 5, па и на МРТВ. Значи он отвара војна со сите тие што седнуваат секоја вечер пред екраните и не гледаат нас. Ало, што правите ви? Војната не само што не е завршена, туку со џамбаски методи. Тие не баре жртви од неа, извлекоа и репарации. Останува какви што се проценките ако не се јалнаш. Токму тие сега да бидат тоа што биле и досега. Истото оружје, само во рацете на други команданти. Гестот кон медиумите, кои беа калашникови на режимот, и сега го земате калашниковото земја и вие пукате со него затоа што ви одговара, е апсолутно неприфатлива ситуација. Од тому изгледа очекувано и поразот на изборите опозицијата да го правда со методите на пушкарање, което било од клучна важност за тоа кој чии гласови ќе улови. Иако звучи вселенски небулозно кога како аргумент за дебаклот, ненадминатите гласачки ловократци го користат поедноставувањето на процедурата за добивање легална дозвола за лов. Љупчо Николовски, од позиција на министер за земјоделство, водостопанство и шумарство во тек на изборната кампања за на локалните избори, ветуваше олеснување на процедурата за полагање ловечки испит, со што од позиција на министер од СДС директно влијаеше на гласачите за давање на своите гласови за кандидатите на СДС. Ало, што правите ви? Тоа што некој успеал да го фати поголемиот број гласови е предпоставка дека некој треба да го смени, или ловецот, или мамецот. Поискусните велат дека најдобро би било кога одговорноста за празната торба би ја презел тој што ја држал јадицата, бидејќи во спротивно, со таквото однесување, уште долго време нема да може да донесат ништо на трпезата. Наспротив ваквото размислување, оние помладите пак сметаат дека не е кабает ниту ловецот, ниту мамецот, одбивајќи да прифатат дека ќе следува долг пост. И не да бараме виновници од страна кој ни сгрешил да изгубиме изборите, туку треба да се свртиме меѓу нас да видиме каде се нашите грешки. Никола Груевски не треба да даде оставка кога тоа од него го бара СДСМ. Ако ја направиме во иднина истата грешка што ја правеше СДСМ кога беше 11 години во опозиција, тогаш и ние ќе очекуваме да бидеме 10 или повеќе години во опозиција. Ало, што правите ви? И на краја, очигледно е дека во оваа нова предпотоповска фаза е неопходно да се појави некој што пак на арката ќе ги собере сите за кои се смета дека не грешеле. Иако, ако се има предвид толкувањето на еминентните идеолози на антиквизацијата, токму национално освестените би имале привилегиран статус и како први роднини, веројатно би биле сместени на палубата. Во таблицата на народите, првата етнографска таблица воопшто позната, што ја направил Мојсей, која сметаат дека е донесена од Вавилонија, запишено името на Македонија како Китим. Китим, тоа е внукот на Ное. Македонците потекнуваат од најмладиот син на Ное. Ало, што правите ви? Внуци, потомци на дедо Ноето. Патувањето е завршено. Време е конечно да стапнеме на земјата.